Утре Министерството за внатрешни работи го одбележува Денот на полицијата, 7 мај. Од Министерството за внатрешни работи известуваат: Со особена чест и задоволство ве покануваме на ден 7.5.2026 година, со почеток во 12 часот, да присуствувате на одбележувањето на 7 мај, Денот на полицијата, посветен на професионалноста, пожртвуваноста и посветеноста на полициските службеници во службата на безбедноста на граѓаните на државата. Свеченоста ќе се одржи на градскиот плоштад Слобода во Штип на ден 7.5.2026 година, со почеток во 12 часот, каде во рамките на настанот ќе бидат реализирани активности, и тоа: директна комуникација со граѓаните и споделување на превентивни совети, како и презентирање на едукативни кампањи со цел за поголема безбедносна култура во општеството. Презентација за опрема и материјално-технички средства со кои располага Секторот за внатрешни работи Штип. Пригодна програма и активности со кои ќе се одбележи значењето на полициската професија и нејзината улога во општеството. Вашето присуство ќе претставува чест и значајна поддршка за унапредување на меѓуинституционалната соработка и заедничките заложби за сигурна и безбедна заедница, изјавува началникот на Секторот за внатрешни работи Штип, Игор Јаковлевски.